Трета година со ред го обележуваме Светскиот ден на мирот, со цртаме за мир. Секаде во светот се обележува овој ден и многу ротари клубови го обележуваат истиот ден, истото го правиме и ние. Различен облик му даваме на оваа манифестација секоја година, но во секој случај сакаме да има мир во светот, сакаме да има мир со пријателите, сакаме да има секаде мир.